Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Караванот Македонија вработува два во Охрид. Преку овој проект од 28 јуни оваа година до сега се остварени 10 вработувања, од поднесени 15 барања од компанији во Охрид. Со овој проект како продолжение на проектот Македонија вработува ќе се постигне отворање на нови работни места и ќе се продолжи трендот на намалување на невработеноста. Поднесени 15 барања од охридски компанија, остварени веќе 10 нови вработувања преку проектот Македонија вработува 2 во Охрид, кој почна да се спроведува од 28 јуни оваа година. Директорот на Центарот за вработување Јован Батковски вели дека преку овој проект продолжува и понатака борбата за нови работни места, а особено радува фактот што голем број од компаниите се заинтересирани за користење на поволностите што ги нуди овај проект. Има заинтересираност и јас мислам дека таа заинтересираност и ќе продолжи и ќе го постигнеме тој број што беше постигнат и во претходниот период, па ќе биде можда и поголем. Бидејќи ова е ретка можност, сериозни се и значени пред се ослободувањата што ги нуди законот за вработувањето, измените на законот за вработувањето и осигурување во случај на невработеност. Батковски додава дека на територијата на општина Охрид преку проектот Македонија вработува, кој се реализираше во претходниот период од април 2015-та до март-април 2016-та година, во Охрид се реализирани вкупно 631 вработување по овој основ, а од нив најмногу, односно 408 лица се до 35 години, како 11 вработувања на лица од ранливи категории. Посебно задоволство е да се каже дека токму најголемиот број и најголемиот процент од тие вработувања се однесуваат на млади лица до 35 години. Исто така имаме и вработувања во категоријата од 35 до 50 години, околу 64 вработувања, од 50 години над 50 години околу 114 вработувања и над 58 години повеќе од 34 вработувања. Проектот Македонија вработува се покажа како еден од најуспешните проекти во процесот на отварање на нови работни места. Поради тоа истиот продолжува да се реализира со нови пакет мерки кои предвидуваат ослободување на плаќања на придонеси за новите вработени во рамките на Македонија вработува 2 и кој овозможува леснително и повластено вработување на неколку групи на невработени граѓани. Проектот ќе трае до 28 јуни 2017 година. Националната установа Завод и музеј од Охрид за 15 џами направи елаборати за валоризација и веќе сите имаат поединечни решенија за заштита, што значи дека одамна се под ингеренција на оваа установа и Министерството за култура. На сите поединечно извршена конзервација и одредени реставрацијски вложувања, вели директорката на Завод и музеј Тања Паскали Бунташевска. Вистински инвестициски бум на културолошко ниво се случува во Охрид. Освен веќе споменатата реставрација и конзервација на голем дел од историските објекти во стариот дел од градот, Националната установа Завод и музеј од Охрид, освен со инвестирање во културолошкиот дел, особено внимание и труд посветува и на објектите од исламска култура. За 15 џамии се направени елаборати за валоризација и веќе сите имаат поединечни решенија за заштита, што значи дека одамна се под ингеренција на установата Завод и музеј и Министерството за култура. На сите поединечно извршена конзервација и одредени реставрацијски промени. Че овде имаме направено комплетна конзервација на турбето, комплетна конзервација и презентација на воска Амамот, наша дрванот од Зейнел Абедин Паша, што се наоѓа во центарот. Ова година направивме комплетен проект за Алипашина джамија, комплетна реставрација на джамијата, ќе се отпочне од септември. Исто така имаме работено на многу джамији во Охрид. Работевме на конзерваторски активности на Хајдар Кади джамија, се работеше, работевме на Хаджи Дургут джамија, така да на голем дел и од исламската архитектура имаме интервенирано секаде онаму каде што имало необходна потреба, значи секој сме излегле во пресред. Како што вели директорката на Охридскиот завод и музеј Тања Паскали Бунташевска, досегашниот позитивен исход на проектите е на многу високо ниво, како резултат на добрата комуникација со представниците од исламските објекти, кои секогаш се расположени за остварување нови проекти. За да ваквата соработка и во иднина ветува успех на локално ниво.
На 1 август започнува фестивалот Охрид Колинг 2016. Се е подготвено за стартот на спектаклот кој ќе му се случи оваа година за прв пат на Охрид. На истиот ќе настапат врвни светски музички имиња, меѓу кои и еден од најатрактивните светски бендови Продиџи. Се е подготвено за Охрид Колинг 2016, закажено за 1 август. Како што истакна градоначалникот на Обштина Охрид Никола Бакрачевски, Обштина Охрид и во иднина ќе продолжи да ги поддржува овие манифестации кои во голема мера го промовираат Охрид како една прекрасна туристичка дестинација со голема културно-забавна програма. Со овие манифестации ќе се привлечат голем број на странски гости кои воедно покрај што ќе бидат дел од овие манифестации, ќе го посетат Охрид и ќе придонесат за раст и развој на локалната економија. Охрид да се етаблира во еден регионален центар во кој што ќе се собираат, како што кажав, светски познати музички имиња од секаде во светот и кој што ќе се развива од година во година и ќе представува една, би рекол, не само туристичка атракција и музичка дестинација, која што и тоа како, би рекол, сигнификантно ќе ја зголеми атрактивноста на градот Охрид. Оваа година на фестивалот Охрид Колинг 2016 ќе настапат познатите диџеи Ники Ромеро, Lost Frequencies, светски познатиот гитарист Алди Меола и најатрактивниот и светски познат бенд Продиџи. Денис Илиовски од Авалон Продукција вели дека обострано е задоволството и на Авалон и на гостите кои ќе настапа на овој фестивал и секако дека овој фестивал треба да се поддржи и да стане бренд на градот Охрид. Имаме прекрасни услови за работа, имаме контакти како Авалон Продукција и мислам дека и понатаму долго ќе се одржи овој фестивал, како што кажа господин градоначалник, на време почнато, малце годинава беше кнап, али сепак мислам дека имаме листа на имена за секого, светски врвни артисти имаме за секој еден вкус и мислам дека и најголем доказ за сето тоа е продажбата на карти. До сега имаме интерес, имаме значи продажба во Бугарија, Србија, Албанија, Косово, Грција. Организаторите најавија луда и незаборавна забава, а на вас останува да го посетите и да бидете дел од овој незаборавен спектакл што за прв пат му се случува на Охрид. Галичица атрактивна и за странските и за домашните туристи. Параглайдеристи, велосипедисти, планинари се само еден дел од луѓето кои доаѓаат на Галичица да ги видат сите природни реткости кои ги поседува ова место. Истата е идеално место за спорт и рекреација, како за возимскиот, така и сега во летниот период. Убавините на Галичица секојдневно привлекуваат посетители. Сите љубители на природните редкости, на културно-историските знаменитости, како и на самиот поглед кој го пружи Галичица, сакат и доаѓаат да ја посетат оваа природна редкост. Посетеноста на Националниот парк Галичица е добра во моментов. Ќе речеме дека и сезоната, но ќе речеме исто така дека секоја година се попосетен Националниот парк Галичица. Убавините, значи, на паркот, се повеќе ги привлекуваат и странските туристи, и домашните туристи, и локалното население, ќе речам. Галичица е посебно интересна за сите оние кои уживаат во активниот туризам. Националниот парк Галичица може да се искористи за прошетки и трчање по рекреативните патеки, да се откријат прекрасни гледки како извонредни терени за алпинизам и велосипедизам. Параглайдеристите, велосипедистите, планинарите се само еден дел од луѓето кои доаѓаат на Галичица. Трендот за велосипедизмот во планините, маунт байкинг, како што се вика, е посебно изразен оваа година. И многу, значи, заљубеници на тој спорт се присутни секојдневно во Националниот парк Галичица. Исто така и пешаците, односно планинарите, паркот го посетуваат секојдневно. Поради природните убавини и карактеристичниот растителен и животински свет на шумите и шумските предели, истиот е прогласен за природна редкост во 1958 година и до ден денес го ужива приматот на место кое странските туристи сакаат да го посетат и да уживаат во него. Овој викенд Охрид очекува голем број гости по повод празникот Илинден, а дел од концесионерите на неколку плажи во Охрид и Струга се уште немаат ангажирано спасители на вода.
Председателот на Обштинската организација Црвен Крст Охрид Сашо Точков апелира концесионерите да ги обезбедат потребните услови за безбедност на капалиштата, а капачите да ги почитуваат препораките на спасителите. Туристичката сезона е веќе во полнек. Викендов се очекува Охрид да има и уште поголем број гости, а дел од најфреквентните плажи на Охридско-Струшката ривиера се уште не ги исполнуваат условите за безбедно капење и рекреација на посетителите. Сашо Точков, председател на Обштинската организација Црвен Крст Охрид, апелира до концесионерите да ги обезбедат потребните услови за безбедност на нивните плажи. Во пресред на предстојниот викенд и секако празникот, кога се очекува и поголем број на туристи и на капачи, апелирам пред се до концесионерите да изразат сериозност и ги направат оние потребни законски норми и регулативи кои што гарантираат безбедно одвивање на капење, спорт и рекреација. Точков апелира и до самите капачи да бидат совесни да ги почитуваат препораките на спасителите, како и да ги користат оние капалишта кои се безбедни. Апелирам на сериозност кај одговорните лица, кај одговорните институции. Ние испративме писма, дописи до сите надлежни институции за оние капалишта кои што не се безбедни. За жал, се уште нема никаква реакција. Се надевам дека сериозноста кон човечките животи ќе биде на повисоко ниво и нема да импровизираме. Точков истакна дека имаат ангажирано 65 спасители на вода на Охридското крајбрежје и 12 спасители од Црвен Крст Струга, кои се грижат за безбедноста на капалиштата на Охридското езеро. Во центарот на Охрид се прави ред или паркираните автомобили се подигнуваат селективно. До редакцијата на регионалната телевизија О2 се почесто стигнуваат жалби од граѓани дека наместо ред се прави неред во центарот поради паркираните автомобили. Имено и покрај точно и прецизно означените паркинг места, сепак сообраќајната некултура на поединци се истакнува со тоа што автомобилите се оставаат каде ќе стигнат. Под изговор се враќам веднаш. Прашање кое се наметнува е што во тие случаи прави СВР. И покрај најавите дека се постојано на терен и дека се следи и контролира кој колку и каде ги прекршува сообраќајните прописи и правила, сепак се повеќе случаи кога се подигнуваат селективно автомобили, а оние кои на вистина треба да одговораат и да превземаат одговорност за попречувањето на сообраќајот, сепак остануваат неказнети. Вакви случаи се којдневно. Дали е до службеното лице кое користи можност под униформата да покаже сила, или пак смета дека подигнувајќи го оној на средина, а не со ред, дава пример како треба. Само за 10 минути објективот на камерата на регионалната телевизија О2 регистрираше низа прекршоци. Да се надеваме дека во иднина законите за правилно движење и паркирање ќе бидат за сите исти, затоа што сепак законот е закон, но истиот треба да биде за сите ист. Спектакуларна романска представа вечерва во предворијето на Света Софија. Со почеток од 21 часот, тројца млади актери од Букурешт ќе ја изведат арт оркестар, концерт преобразен во театарска игра. Представата е дело на Хорија Суру, еден од најплодните романски режисери. Арт оркестра во изведба на млади актери од Букурешкиот театар вечерва ќе биде представена пред охриѓани, како дел од 56-тото фестивалско доживување Охридско лето. Тројца млади актери ќе изведат неповторливата музичко-сценска представа Арт оркестра, која всушност е концерт преобразен во театарска игра. Националниот театар од Букурешт е првпат на Охридско лето. И имам чест да ја најавам представата Арт Оркестра на познатиот режисер од Румунија, Хорија Суру, кој што за жал не е во моментов овде. Представа која што е без текст, која што е варијација на виртуозна актерска и музичка партитура на тројца актери на сцената која што ќе се случи во предворијето на Света Софија денес.
Јулевски додава дека представата не би можела да се нарече ниту концерт, ниту музичка драма, или импровизација, или актерска игра, туку своевидно шоу на тројца актери и 20 други партнери, музички инструменти. Арт-оркестра го преобразува концертот во целосна театарска представа, каде дејствата за сцената се поспектакуларни отколку оние на неа. Јонос Корпач, уметнички консултант во Националниот театар од Букурешт, вели дека оваа поставка е дел од заложбите на куќата преку соодветен проект да ја обнови својата театарска понуда. Започна оваа генерација да се развива во 2014 година. Оваа генерација се нарекува 9GTNB, што значи новата генерација на Националниот театар во Букурешт. Моментално работиме на 10 различни новогенерацијски продукции. Арт оркестра е еден од првите програми што ги создадовме во рамките на овие новитети. Од 2014 навака арт оркестра е презентирана на сцена повеќе од 50 пати, како дома, така и во странство. Што се однесува до начинот на кој младите актери комуницираат со публиката, овој пат тоа го прават со уметнички израз поинаков од рамките на класичната драмска игра, преку неконвенционална креација, изненадување за публиката, додава режисерот. Почетокот на представата, што е дело на Хорија Суру, еден од најплодните млади румански режисери, а е во стандардниот фестивалски термин од 21 часот. Слаб е одзивот на спорни гласачи кои се пријавиле во подрачните одделенија и канцеларии и до дополнителните канцеларии на Државната изборна комисија. До сега се пријавиле само 257 спорни гласачи, од кои само 31 ги посетиле одделенијата лично, а околу 226 пријавувањето го оствариле преку веб апликацијата на Државната изборна комисија. 31 лица се пријавило во подрачните одделенија и канцеларии или во дополнителните канцеларии на Државната изборна комисија, додека 226 граѓани пријавувањето го оствариле преку веб апликацијата на Државната изборна комисија. Од ДИК информираат дека денеска до 13 часот преку еден од начините за пријавување на граѓаните, чии записи во избирачкиот список по извршените вкрстени и теренски проверки се спорни записи, односно за кои има несовпаѓање на податоците за граѓаните кои се предмет на проверки во избирачкиот список, се пријавиле вкупно 257 граѓани. Од нив 31 лица се пријавило во подрачните одделенија на Државната изборна комисија, додека 226 граѓани пријавувањето го оствариле преку веб апликацијата на Државната изборна комисија. Од вкупно пријавените 257 граѓани, најмногу, односно 46, се пријавиле во Чаир, 36 во Аеродром, 25 во Центар, Карпош 20, Кичево 14, Газибаба, Киселавода и Куманово по 11 лица, во Гостивар 12. Освен на официјалната веб страница на комисијата, списокот е достапен и во подрачните одделенија на ДИК и во местните канцеларии на Министерството за правда, односно во Управата за водење матични книги. Пријавувањето се врши лично со лична карта или со пасош во ДИК или во подрачните одделенија и во дополнителните одделенија, секој ден од 8:30 до 19 часот, се до 19 август. По истекот на овој рок, Државната изборна комисија ќе има уште 10 дена на располагање за да може да направи дополнителни контроли или лично да контактира со гласачите. За подсетување, освен лично пријавување ќе се врши и преку посебна електронска апликација која е поставена на веб страницата на Државната изборна комисија, на која треба да се прикачи скенирана фотографија од лична карта или од пасош. Пред вестите од светот една најава. Утре во хотел Силекс во Охрид ќе се одржи петата охридска и селеничка забава. Гостите ќе ги забавуваат најпопуларните македонски фолк звезди: Владко Миладиновски, група Маестрал, Дарко Стојановски и Татјана Стефановска. Организаторот вели дека оваа забава е можност на едно место да се сретнат печалбарите и селениците. Забавата овозможува средба на генерациите во своето родно огниште од сите делови на светот. Забавата со почеток во 21 часот. Во дневникот на регионалната телевизија О2, графички приказ на временската прогноза.
Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.